Во текот на октомври, Клиничката болница Штип ќе влезе во редовен операционен циклус кој досега се сведуваше на итни хируршки интервенции поради пандемијата. Се надеваме дека во текот на октомври, доколку падне бројката на новозаболени пациенти и потребата за голем број на хоспитализирани пациенти, дел од оној кадар кој што е даден на испомош на инфективниот оддел ќе биде вратен на матичните одделенија и дека ќе продолжиме со делот на оперативните процедури кои што во моментот ни беа прекинати. Кај нас се прекинати само операциите елективни на хирургија и делумно операциите кои што се вршат на одделот за офталмологија. Пред почетокот на пандемијата во Клиничка болница Штип во просек дневно се изведуваат 30 операции, што заедно годишно ја правеа бројката од 1500 операции. Во текот на воредната состојба, бројот на операционите зафати се сведе на околу 1000, но во ниту еден случај, ниту еден пациент поради ова не беше запоставен, изјави Георгиев. Не треба да се грижат граѓаните дека нема да бидат прегледани, дури и без упат, нашите специјалисти во болницата се спремни да ги примат, тие може да им креираат упат, да им креираат упат за сликање, упат за болничко лекување, така да ниеден пациент кој што има било каква животозагрозувачка состојба нема да остане незгрижен. Деновиве во Штипската болница се привршуваат сите подготовки и во моментов одделенијата го скицираат распоредот на пациенти кои чекаат на интервенција.